Послание за болните. Прв дел. Прв лек. Еј ти, беспомошен болен човеку, не обеспокојувај се и биди трпелив. Твојата болест за тебе не е товар, туку можеби е и спас на одреден начин. Затоа што животот е еден вид капитал што се троши. Доколку не дава плодови, тој се троши залудно. Доколку пак се проведе во задоволство и занес, уште побрзо одминува. Болеста со големи придобивки го прави твојот капитал да биде плоден. Истовремено, болеста не му дозволува на животот да мине брзо, го задржува и го продолжува, така што таа ќе замине откако ќе ги даде своите плодови. А за тоа дека болеста трае подолго, зборува и следната поговорка: „Времето на несреќата е многу долго, додека времето на задоволството е многу кратко.“